И оваа година село Аргулица традиционално ќе го одбележи празникот Илинден. Организаторите со последни подготовки. Во црквата достојно и годинава ќе се готви во слава и чест на Свети Илија, заштитникот на селото. Со вкусна манџа, салата и музика се повикуваат сите верници. Изјава. Па, петок ќе има богослужба во црквата во Свети Илија. Ќе има и вечера, ќе биде постно, после, не, петок се постеа. А вечерта ќе има после 8, да, после 20 часот ќе има, па, музичка организација, организираме пејач, ќе настапува Дамјан Стојановски и Сања Цинцева. И тоа е за на први, а утре дента на втори ќе има исто, ќе има раното богослужба во црквата, потоа исто ќе има ручок. Ќе биде мрсно, мислам, тај ден, пошто е сабота. Теле ќе има, секоја година има курбан и плюс јагниња прават. Дури 25 години Свети Илија се слави во селото, а оттогаш досега традицијата со години се негува. Во со музичката програма трае веќе од 2019 година. Малку пауза имаше поради ковидот, мислам дека две години или една година беше, пошто тоа беше забрането. А црквата си постоја многу години. Па црквата, темелите се од 98, 2000-та, после почна да се гради. Тогај цело време се има богослужба. Па да, ги покануваме сите верници да дојдат во црквата на богослужба. Инаку оваа година главен гостин ќе биде Дамјан Стојановски, па организаторите топло ги покануваат верниците на богослужба, на вечера и на добра музика. Викендов Аргулица ќе биде центарот на општина Карбинци.